Четврток, 29 јуни, кратки вести во 12 часот. Македонската православна црква Охридска архиепископија денеска организира сенароден собир во знак на протест поради односот на власта кон нивното барање за повлекување од собраниска процедура на предлог законите за матична евиденција и за родова еднаквост, бидејќи ги сметаат за сериозна закана за општеството, а особено за неговата основна клетка семејството. Протестот е исклучиво против содржината на овие предлог закони. Велат МПЦ не е против остварување на нечии права, туку сметаат дека она што е спорно во овие закони е дека тие може да придонесат за поголемо остварување на нечии права на поединци или на групи, а тоа сериозно би ги загрозило правата на мнозинството на 99% од населението во државава. Сенародниот собир во организација на Светиот Синод предвидено е да започне во 18 часот пред соборниот храм Свети Климент Охридски во Скопје. Одговорните од локалните јавни предпријатија го уважија апелот од младите скейтери од Охрид кои преку допис до Супер Радио неодамна апелираа да се среди скейт паркот кој се наоѓа кај пешачката патека после мостот кај студенчишта. Тоа ни е едно од омилените места за забава, а доаѓаат луѓе од цела држава, но и целиот свет. Не го личи ова убаво место вака валкано, посебно пред сезона, порачуваа во дописот. Паркот сега е исчистен, осветлен и комплетно подготвен за младите кои уживаат во овој вид адреналински спорт и забава. Во сабота ќе биде промовирана книгата Пловните објекти и веслањето низ историјата на Охридското езеро и пошироко во Македонија од Здравко Тупаре. Тој е хроничар на Охрид, човек од старо охридско семејство, носител на значени стопански функции во градот и еден од раководителите на веслачкиот клуб Југ. Промоцијата ќе се одржи во кафебарот Босфор во Охридската чаршија од 12 часот и 30 минути. Книгата е издадена со поддршка на општина Охрид. Времето денес ќе биде променливо облачно со сончеви периоди и локален дожд. УВ индексот ќе биде 7. Максималната температура во Охрид до 24 степени. Повеќе информации на ohridpress.com.mk. Уредник и водител на вестите Даниела Спасик. Технички реализатор Реджеп Селман.